Но во овој момент ние имаме проблеми со дефицитното финансирање на исплатата на пензиите и на некој начин, еве да кажеме дека сите граѓани алиментираат во фондот кој што се исплатуваат пензиите, вклучувајќи ги најсиромашните и најбогатите преку јавните давачки. Значи, не знам, ДДВ-то, персоналните даноци, данокот на добивка, компаниите. Колку ова е одржливо на долг рок? Значи, треба да издржиме до 2035-та, 37-ма година за да дојде до нивелација. До тогаш сигурно ќе биде товарот поголем и треба да се внимава, особено со овие линеарни зголемувања, бидејќи тогаш дефицитното финансирање расте. Пензискиот систем апсолутно не е економската категорија. Концептот на пензискиот систем во Македонија е социјално солидарна категорија. И ако се земе во предвид овој концепт, тогаш имаме сосема друг тип на аргументација во јавноста. Профитот од оплодувањето на овие средства, што се прави во овие 20 години. Пред некој ден имавме Здружението на Асоциацијата на приватни друштва, пензиските друштва, околу 1 милијарда евра има заработка до сега во текот на овие години, пензиските друштва имаат заработено, односно профитирано од своите инвестиции.